26 vjeçarja Sanella Emin është aktoria e parë rome e diplomuar në vend. Sot se e ka arritur atë që e ka dëshiruar në jetë vetëm me dëshirë dhe këmbgulje. Talentin e saj e ka zbuluar profesori Vladimir Milçin nga Fakulteti i Dramës. Si studente e shkëlqyer, fiton bursën nga shteti. Dy vjet pas diplomimit, Sanella nuk punon në teatr. Работам на приватни проекти, приватни театарски представи. Пуној на проекте привате, шфаќе привате, кружесиш троме, куптохе де мултикултуроре. Гјетшка ќе еште лидур ме ромад, пор нук пуној дику. Ја у дипломова, де вете не шо на театри не драмас, мене тъ. Мендој се нга ата шихем си нја маскот, осе си нја ченджи си на месина атуре ченджаве тъ бар. Маскота, или као црно јагне, ни сите тие бели јагнине. Ама и на тебе треба да ти... Sanella е луан ролин кресор на филмин Multiplay, дека кја ошт првоја е саја пар на филм. За време на снимањето се откри дека... Гјаткоо се инчизимит збулова се ешт талент и па дискутуешем дhe атë një талент и мад, е цила е реализој ролин шум мир, мадје едhe ма шум се чприся, е прсоси. Мендој се тпак тен филми Multiplay до ти шербеј си një дрит, јешиле че тë важдој ма тутје си një акторе е мада. Кажи што сакаш се брзам, човекот ме чека дома, важен гостин ми! Sanella Emin тани пуна на телевизионен локал Шутел. Здраво, Сари Венги, ака ја да видела Миту Менцар и Санчека во Динави емисија Ајде ди кафто со Джанеја, значи режија на Ајде должна будка, Джаја Маренат превалувачинцар, режија Джаја. Ајде, чао. Убаво, функционирам прекрасно. Функционој шумир, порки нук ешт професионин. Чао, комши. Sanella Emin пред че шум шпет до ти ктејат актримит, пази че ветом на актрим е джен вет ветом.